Лабораториска потврда добија два нови случаи на туларемија во Скопско Грушино, со што бројката заболени во селото се искачи на 8 лица. Новорегистрираните се со лесна клиничка слика. Се работи за возрастни лица на 68 и 74 годишна возраст. Едното лице е хоспитализирано, другото се лекува во домашни услови. Независни, не се поврзани, независни се еден од друге. Да, ова се највозрастни пациенти до сега. Лекувањето си е идентично за сите, секако дека дозата на лекарствата се коригира во соодветно на возраста. Извршена е комплетна дератизација на 150 куќи во селото, во подруми, штали и полски тоалети. Дезинфекција е направена и на 20.000 метри квадратни дворно место во селото. Во Скопскиот регион, освен во Грушино, 6 заболени од туларемија беа регистрирани и во Арачиново, и по еден во Чаир и во Кисела вода. Првиот случај на туларемија пак беше од Лозово, општината со најголем број заболени. Болеста се појави кај двајца од Свети Николе и тројца од Куманово. Со новите два случаи, на ниво на Македонија, бројката се искачи на 33 лица. По налог на Комисијата за заразни болести беше прогласена и се уште трае локална епидемија на туларемија во општините Рачиново и Лозово. Заразата ја шират глодарите. Првите симптоми наликуваат на грип, а подоцна се манифестираат и преку кожни инфекции и отоци на жлезди.